Јавните обвинителства во земјава отвориле 13 предистражни постапки поврзани со изборни нерегуларности. Предметите ги работат Скопското, Битолското и Кочанското обвинителство. 6 од предметите се однесуваат на давање подкуп при гласање. Кај останатите предмети се проверува дали има кривични дела поврзани со изборите. Предметите се во предистражна постапка од страна на надлежните јавни обвинители кои што постапуваат по пријавите. Се во фаза на прибирање на материјални и вербални докази за се со цел утврдување на фактичка состојба и доколку се утврди дека има елементи на кривични дела, секако дека ќе постапуваме, односно ќе покренуваме соодветни обвиненија. Дека тројца битолчани се осумничени за давање подкуп потврдуваат од МВР. Полицијата ги привела во близина на основното училиште Ѓорги Сугаре, каде што се гласало. Освен нив, во текот на вчерашниот ден приведени биле уште 16 лица. Десетина го фотографирале гласачкото ливче. Министерот Оливер Спасовски на синокешната пресконференција рече дека овие случаи се расчистени. Поднос на пријавите од 10 случаи на фотографирање на гласачко ливче. Сите овие настани се расчистени. При што 10 лица се приведени, од кои 4 во Скопје, 2 лица во Охрид, 1 во Центар Жупа, 1 во Куманово, 1 во Струмица и 1 во Гостивар. Приведено е 1 лице од Скопје за неовластено снимање. Против овие лица ќе бидат поднесени соодветни поднесоци. Прекршочна има и за лицата кои го направија инцидентот вчера во школото Петар Здравковски Пенко во Бутел. А за злоупотреба на избирачко право и напад на службено лице при вршење работи на безбедноста се осумничени 3 лица од Кавадарци, Скопско Мирковци и Тетовско Седларци.